USAID is a committed partner to North Macedonia in fostering a competitive and transparent business environment that brings economic and social well-being to all citizens. In USAID's new 5-year strategy, economic prosperity is one of the core development objectives. Improving the business climate through strong policies that promote private sector growth and entrepreneurship, attract foreign investors, and create jobs are some of the U.S. government's top priorities for the country. Our Modernizing Inspection Authorities Project, or MIA, played an important role in reforming the inspection system to create a modern, business-friendly approach that is transparent, effective, and easy to use. Стабилен инспекцијски систем е предуслов за прогрес и движење нанапред на целото општество. Јас сум Александар Шахов, директор на проектот на USAID за модернизација на инспекцијските служби, кој го заокружува своето 4-годишно функционирање, чија цел е воведување на модерен, лесно достапен, предвидлив инспекцијски систем преку спроведување на добри практики и принципи во процесот на инспекцијски надзор. Особено ми е драго дека успеавме во тоа, заедно со тимот на проектот, со поддршката од USAID и партнерски со надлежните институции и бизнис секторот. We collaborated with the Ministry of Information Society and Administration, the Inspections Council, Inspectorate, Chambers of Commerce, and business associations to identify and overcome the challenges of the outdated system to improve products and services for citizens. Министерството влезе во ова приказна како поддршка на инспекцијскиот совет и се разбира како централна институција во Република Северна Македонија задолжена за дигитализација на јавната управа. Тимот МИОА со својот придонес беше вклучен во целиот процес на реализација на овој проект, кој на мое големо задоволство успешно е реализиран. Сметам дека проектот беше одлично дизајниран, бидејќи опфати 3 различни, но меѓусебно поврзани аспекти, и тоа: подобрување на законодавството и институционалната рамка на инспекцијскиот систем, подобрување на капацитетите на институциите, особено на инспекторите во спроведување на новата законска рамка, и обезбедување на ефикасност на инспекцијската постапка преку воведување на софтверско решение кое ќе обезбеди транспарентна, објективна, брза и едноставна инспекцијска постапка, вклучувајќи и планирање на инспекциите базирани на проценка на ризик. Со донесувањето на новиот закон за инспекцијски надзор се воведува голем број новини со кои во голема мера се менува концептот на вршење на инспекцијски надзори, се зголемува транспарентноста на инспекцијските служби, се воедначува постапувањето на инспекторите во ситуации со слични околности и целосно се менува начинот на планирање на инспекцијски надзори. Имено се воведоа листите за проверка кои се задолжителни при вршење на редовни надзори. Овие листи за проверка се од особено значење и за стопанствениците, бидејќи во секое време можат самостојно да направат проверка на своето работење. Како сопственик на приватна компанија, ме радува фактот што во последно време, преку листите за проверка или така наречени чек листи, може сам да направам самооценување на мојата работа, да утврдам дали има пропусти во моето работење и да работам согласно со законите. Тоа значи дека кога доаѓа инспекција, ја всушност знам каква документација ми е потребна за инспекторите. Тоа значи дека не мора да ангажирам стручни лица кои ќе следат регулативата во моје име. Ова представува и помали трошици за мојата фирма. За Државниот инспекторат за труд е можно значајно воведувањето на планирање врз основа на проценка на ризик, превентивниот аспект пред репресивниот на инспекцијскиот надзор со воведување на опомената како примарна инспекцијска мерка. На Државниот пазарен инспекторат му се дадоа некои овластувања и да не речам оправдувања во смисол да не бидеме оние кои што веднаш казнуваат,
знаете дека се донесоа со законот да има прво опомена, па после да се казнуваат луѓето, бидејќи и целта на самиот инспекторат не е само да го полниме буџетот со казни, туку да ги направиме луѓето, оние кои што се стопански субјекти, да го почитуваат законот, да на некој начин станеме меѓу себе како еден вид соработници. Пред известен период ме посети пазарната инспекција и навистина позитивно се изненадив од односот на инспекторот. Ме советуваше, ми укажа на некои законски неправилности што ги пронајдоа во работењето. При тоа добив опомена и рок до кога треба да ги отстранам истите. Порано тоа не беше случај. Искрено ме радува фактот што воопшто постои опомена пред изрекување на казна и сметам дека тоа е од голема важност за малиот бизнис како мојот. Се воведуваат методологии за процена на ризик, во кои јасно се утврдени критериуми врз основа на кои ќе се категоризираат субјектите на надзор како високо, средно или ниско ризични. Во рамки на овој проект беше изготвена и хоризонтална функционална анализа со која беа детектирани одредени преклопувања на надлежности, правни празнини и слично, што пак резултираше со предлог за оптимизација на бројот на инспекцијските служби, односно реорганизирање на инспекцијските служби и определување на јасни надлежности. Во Државниот пазарен инспекторат целта со оваа функционална анализа е постигната. Малку тука допринесе и она што се работеше со Законот за инспекцијски надзор, каде што делот од помладите инспектори воопшто не оделе на терен. Во соработката со функционалната анализа, со измените во Законот за инспекцијски надзор, сега денес од 256 вработени, можеме да кажеме дека 170 се инспектори, луѓе кои што работат директно на терен, а 86 имаме вработени во администрацијата. Имајќи ја во предвид важноста на обуките во процесот на креирање на квалитетни инспектори, но и во процесот на континуирано стручно усовршување на веќе вработените инспектори, во изминатиот период инспекцијскиот совет интензивно работеше на воспоставување на квалитетен и одржлив систем за обуки, преку кои се одвиваат обуки и во училница, но и онлайн преку соодветна дигитална алатка e-учење. Континуираното јакнење на капацитетите на инспекторите е особено значајно. Тука би ја потенцирала менторската програма и обука на инспекторите ментори, која можам слободно да кажам дека се оддржа во вистинскиот момент. Со прирачникот за менторство, образците, инструкциите и истекнатите вештини, нашите колеги ментори се здобија со еден систематизиран начин и методологија како да го водат овој 9-месечен период од обуката на помлади колеги инспектори. Оние инспектори кои што ги примивме и оние инспектори кои што биле помлади, а воопшто не биле вклучени во контролите на терен, заедно со УСАИД во проектот за модернизација имаме направено неколку семинари, на кои што семинари можам слободно да кажам, извадивме, ако не сите 70 инспектори, дел од тие 70 инспектори денес се меѓу подобрите инспектори кои што настапуваат на терен и вршат контроли точно за оваа институција. Идејас Депо имаше слух за менторската програма, која што заеднички ја спроведовме и многу ни помогна. Согласно закон за инспекцијски надзор, ние бевме уврзани да имаме менторски програми, но со нивна помош сето тоа малце полесно и поедноставно го пребродивме. Преку серија обуки, практични вежби за сите инспекторати, овие колеги обучувачи несебично, професионално беа едни од пионерите во воспоставувањето на тренинг центарот за инспектори во рамки на инспекцијскиот совет. Through all of this, we change the way in which we engage with our country partners to ensure that they are in the lead when it comes to defining and acting on their priorities. We are co-investors in their initiative. Our partners brought significant resources to the effort. For example, experienced inspectors trained and mentored junior colleagues. The State Market Inspectorate created an in-house training hub, and the Inspection Council
equipped a training center to institutionalize the professional development of inspectors. As a result, the nation's capacity to carry out more effective and efficient inspections has increased significantly and sustainably. This has also resulted in locally owned processes for training to bolster a cadre of professional inspectors in North Macedonia. As this project ends, USAID is pleased to recognize local ownership to sustain these important gains, make further reforms and improvements, and invest more local resources in the ongoing effort to improve services and citizens, and grow the economy to the benefit of everyone. We helped develop the e-inspection platform, which is a modern software solution to better plan, manage, and document inspections, and which is fully owned and supported by the country. Новото софтверско решение представува модерен централизиран систем за планирање, реализација и следење на инспекцијските надзори од разните инспекцијски служби. Развојот на софтверот e-инспекција е круцијален проект со кој ќе се обезбедат придобивки и за инспекторите, но особено за бизнис секторот. Всушност, со овој софтвер ќе се дигитализира целата постапка на вршење на инспекцијски надзор, почнувајќи од тоа која фирма ќе биде субјект на надзорот, самата постапка на надзорот, па се до креирање на записници и решенија од надзорот. Инспектор платформата како решение нуди процесно водење на самите инспекцијски постапки. Формите се последователни, односно самата платформа ги води инспекторите низ процесот, почнувајќи од инспекцијски налог, преку креирање на предмет во кој што се поврзани сите инспекцијски документи, па креирање на надзор, креирање на записник, креирање на решение и понатаму, доколку е потребно, креирање на контролен надзор и соодветно записник и решение. Во моментов гледаме форма за креирање на инспекцијски налог, каде што се внесуваат архивски број, може да се внесе опис на предмет на надзорот, се бира од листа по кој закон инспекцијската постапка треба да биде генерирана, значи се прави селекција, односно немаме слобода или потенцијални грешки кои што можат да настанат заради погрешно внесување, рачно внесување на истите од страна на инспекторите. Податоците за субјектите се превземаат автоматски од страна на системот во моментот кога се потребни, со тоа што се гарантира дека постои секој пат точна и валидна состојба за субјектите. И во нашата држава, посебно на инспекциите кои што вршат повеќе контроли, на инспекцијските органи кои што се повеќе на терен, да можеме да направиме на еден начин компјутеризација, односно да ги дигитализираме самите контроли кои што ги прават, а за сето тоа ни беше потребен софтвер кој што верувам дека во наредниот период ќе биде во нашата институција сигурно применлив, за да можат инспекторите кога се на терен со нивните лаптопи да се поврзат со софтверот и контролите кои што ги прават на терен, за да може во еден центар да на некој начин ги знаеме кои наоди се најдени, кои закони се на некој начин контролирани и да знаеме дали во еден субјект била еднаш контрола, односно претходната контрола која што била и онаа контрола која што ја правиме во моментот. Особено ми е драго дека со проектот на USAID за модернизација на инспекцијските служби како наш поддржувач и партнер, со ова решение ќе се направи значителен чекор напред во процесот на дигитализација на јавната управа и услугите кои државата ги пружи кон граѓаните и бизнисите и ќе се зголеми транспарентноста и ефикасноста на инспекцијските служби. Развојот и модернизацијата на инспекцијските служби е во интерес не само на надлежните институции, туку и на граѓаните и бизнис заедницата. Сметам дека успешната реализација на овој проект и вклучувањето на сите засегнати страни кои учествуваа придонесе кон зајакнување на ефикасноста на инспекцијскиот систем. Проектот изгради партнерски однос и работеше заедно на сите своји активности со 3 нивоа на институции, корисници на помошта, на кои што сме им особено благодарни. МИОА, како главен носител на реформата,
како институција која креира политики и предлага соодветни законски решенија. Инспекцијскиот совет, кој представува еден вид на регулаторно и координативно тело, кое подетално ги регулира прашањата на инспекцијската постапка, и инспекторатите, кои се непосредни спроведувачи на законот, кои секојдневно, вршејќи својата функција, треба да обезбедат правилно, објективно и еднакво спроведување на постапката спрема правните и физички лица. Министрија shoqërisë informatike dhe administratës gjithmonë është në dispozicion të ndihmojë të gjithë palëve të interesuara dhe institucioneve në Republikën e Maqedonisë së Veriut në procesin e digitalizimit të punës së tyre dhe shërbimeve të cilët i ofrojnë për qytetarët dhe sektorin e biznesit. Prandaj, bashkëpunimi me projektin e USAID mbi modernizimin e shërbimeve inspektuese për ministrin ton në një mënyrë ishte hap i natyrshëm dhe logjik. Во моje име и во име на Инспекцијскиот совет би сакала да истакнам дека во изминатите 4 години имавме интензивна и продуктивна соработка со целиот тим од проектот, како и со сите засегнати страни во рамки на проектот Модернизација на инспекцијските служби. Впрочем, и резултатите го покажуваат тоа. Во овие неколку години отпочнавме голема реформа со која не само што се менуваше легислативата, туку се работи на менување на целиот процес на инспекцијски надзор преку дигитализирање на истиот, но и промена на мајндсетот во институциите и секако како крајна цел и промена на перцепцијата на граѓаните за инспекцијските служби како превентивни органи, партнери во растот и развојот на економијата и општеството. Лично сум што верува дека тимската работа најчесто вродува со плод. Навистина сметам дека трудовиот инспекторат, заедно со тимот на проектот на USAID за модернизација на инспекцијските служби, во изминатите 4 години работеше тимски, професионално, координирано, партнерски и навистина таа меѓусебна соработка резултираше со воспоставување на еден поефикасен, потранспарентен инспекцијски систем со вклучување на сите засегнати страни. Најпрво, една огромна благодарност до USAID што не вметнаа во проектот за модернизација на инспекцијските служби. Сепак има преку 20 инспекторати, нас ни е чест што бевме одбрани од USAID за да на некој начин бидеме вклучени во модернизацијата. A hearty congratulations to all who have partnered with us to make these efforts a success. Again, we know that reform efforts continue, and we wish you great success in harnessing the momentum to further improve the ease of doing business through an effective, modern, and efficient inspection system.